Почитувани граѓани, уште едно изненадување како резултат на неуспешните политики за справување со ковид кризата од СДСМ. Веќе известно време државата е во недостиг на тестови за детекција на вирусот. Колони граѓани со симптоми чекаат да бидат тестирани, но тестови нема. Ако пикот на вирусот ни го најавуваа уште од јуни, со месеци слушаме дека состојбата ќе биде влошена на есен. Тогаш зошто не е навремено пресретнат проблемот и е дозволено државата да остане без тестови за детекција на вирусот? Како резултат на ваквите пропусти, граѓаните на кои не им е спроведено тестирање со симптоми слободно се движат, немаат решение за изолација, немаат отворено боледување и вирусот го шират на работните места. Ова се коси со секојдневните апели за рана детекција на вирусот и навремено лекување, што е причина број 1 за високата смртност во Македонија. Како граѓаните да започнат со рана контрола ако државата не им обезбедила тестови? Да се потсетиме. Пред известно време ги укинаа контролните тестови и по изминување на изолацијата позитивните случаи се пуштаат слободно да се движат без проверка. Сега еве се соочуваме со неможност за почетно тестирање и детекција на заразата. За на крај да ги обвинат граѓаните дека токму тие со непочитување на мерките се директни виновници за ширење на заразата. Она што е индикативно е што брзите тестови кои се најавени од министерот, според неговите изјави се донација на државата, но сепак граѓаните ќе ги плаќаат 1000 денари од свој џеп. Дали оваа власт е свесна дека секој задоснет чекор е директна причина за зголемување на смртноста и ширење на заразата? Подсетуваме дека партиските припукувања и отфрлањето на предлозите од опозицијата се на директна штета на граѓаните. Одговорност мора да има.